Кога и како локалната власт во Штип, предводена од СДСМ, ќе ја заштити Брегалница од загадување, прашаа на пресконференција од ВМРО-ДПМНЕ. До каде е ветената реконструкција на главниот градски колектор во должина од 2,5 километри на потек од АРМ до 8 Ноември? Дали со превземањето на власта од СДС престанаа да се излеваат фекални, отпадни и отровни води во река Брегалница? Дали кога СДС е на власт, фекалните и еколошките проблеми во Штип магично исчезнуваат? До кога штипјани ќе ги манипулирате со вашите изборни програми? Кој ќе ја преземе одговорноста за нереализирањето на ветувањето од изборната програма на СДС, која за жал има само 25 проценти ниво на реализација и после три години од преземањето на локалната власт? Во реакцијата на пресот на ВМРО-ДПМНЕ се вели: Опозицијската ВМРО-ДПМНЕ се дрзнува да критикува работа, напредок, просперитет и подобар живот на граѓаните во Штип. Осум години направија пустош во градот, оставија наталожени проблеми и долгови. За разлика од нив, оваа локална власт од првиот ден е посветена на решавање на суштинските проблеми на граѓаните, што за ДПМНЕ е мисловна именка, односно како што е спомнатата населба Балканска, која со децении немаше чиста вода за пиење. Оваа локална власт го реши овој горлив проблем на граѓаните. Граѓаните се сведоци дека реализиравме големи проекти, како што е новата детска градинка, две паркинг платформи, реконструирани училишта и детски градинки, нови улици и пешечки површини, на 12 километри водоводна и канализациона мрежа. Стои во реакцијата.